Сѐ поголемиот наплив на хиперавтомобили погонети на струја го мобилизира Бугати. Новата верзија на Широн е најавена за идната година со додавката Супер Спорт, која ќе биде побрза од неодамна представениот електричен Римац Невера. Од замокот во Сошо најавуваат максимална брзина од 440 километри на час без никаква поддршка од струјата. Инженерите се горди на својот модифициран W16 мотор, кој од 8-литарска зафатнина испорачува 1600 коњски сили, што е за 100 коњи повеќе од досегашниот агрегат. За подобрените перформанси, вртењето на моторот е зголемено за 300 вртежи и сега достига 7100. Вртежниот момент од 1600 њутон метри сега е достапен во распон од 2 до 7000 вртежи во минута. Широн Супер Спорт забрзува од 0 до 200 километри на час за 5,8 секунди и до 300 километри на час за 12,1 секунда, а воедно забрзувањето од мирување до 400 километри на час го совладува за 7% побрзо од основниот модел. Инженерите ги прилагодија турбополначите, пумпата за масло, менувачот и спојката. Тежината на возилото е намалена за 23 килограми и аеродинамиката е оптимизирана. Широн Супер Спорт има подолг заден дел и модифициран преден дел. Овие дотерувања ја доведоа цената до 3,2 милиони евра без данок. Сега Римац е на потег.